Група средношколци од Средното училиште „Ванчо Прке“ во Виница под менторство на професорката Тања Анакиева Давитковска го креираа и режираа првиот краток документарец за Виница, насловен „Виница, моја и твоја успешна приказна“. Во само 5 минути тие направија успешен сублимат на сите сегменти од историјата, археологијата, културата, спортот, забавниот живот и создадоа приказна која на YouTube каналите постигна винички рекорд од 14.000 прегледи, а наиде на одличен прием и кај виничките иселеници широм европските земји. Филмот е награден со специјална награда за документарен филм и со голем број на пофалби за нашата професионалност на натпреварот што се одржа на државниот натпревар за Масум, на кој оставивме добар впечаток и се надеваме дека заради големиот број на прегледи сме оставиле впечаток и кај останатата публика. Одлично сработениот филм на средношколците им ја донесе специјалната награда на образовното рандеву во Кичево Масум, а денес беа почестени од градоначалникот Ивица Димитров, кој го поздрави овој успех и најави продолжување на таа скратена верзија од документарецот, се разбира, заедно со таа екипа и со дополнителна поддршка од општината.